Тебе за да се сретнеме ние да видиме дело на седенка во која што ќе може да расправаме за нашите начала, нашите принципи, нашиот политички концепт кој би сакал ја секаде кај што одам си го кажам истиот. Со гордост зборувам кај што да одам, не само јас, од председателот на БСП надоле, од причина што ние нема што да скриеме, освен искреноста и транспарентноста, ни еден друго начало немаме за нас. Сакаме да видиме дел од една промена во општеството во која иднината ќе ја обезбедиме на нему, не на тебе и на мене. Значи, на еден или друг начин, тука мислам меѓу помладите, нормално со Аднана и другите, ја зборам на еден или друг начин, ние сме ги решили нашите економски потреби, ние малку повозрастните, и сега доаѓа началото за да објасниме за еден одреден политички концепт кој што може да направи промени кои што ќе се добијат не само граѓаните кои се ова време, туку ќе се добијат и тие што доаѓаат во иднина. Движењето БЕСА со гордост ќе ги посети сите села, сите улици, сите населби, сите куќи кај да треба, за да објасне дека да, ние имаме што да понудиме на граѓаните за разлика од другите. До сега ни било тешко и искрено мене ми е тешко морално да зборувам пред луѓе како да се поставуваш дека си некој и нешто. Во сушност, вие овие 25 години сте навикнале да ви доаѓаат разни луѓе, ви ветуваат, разни работи си заминуваат, кој можем да се тие најпаметните, што не е вистина. Јас тоа секаде ќе си го менувам, од една причина што јас сакам да зборувам меѓу своите за свое. Значи јас сакам да зборуваме за еден политички концепт кој што може утре да придобие и селото Подгорци, може да придобие и општината Струга, може да придобиете сите граѓани во државата на начин што транспарентноста и искреноста ќе биде врлина која што ние ќе се гордееме секогаш, алейкум салам, секогаш ќе се гордееме кога и да сме. Значи, со тој концепт политички, ние денеска кај да одиме, имаме пречек на граѓаните, тоа зачудувачки, се зборам да Скопје, Тетовско, Кумановско е зачудувачки, да луѓето да те пречекуваат, иако тие поминале за 24 години најмалку со локални председателски и други, скоро 20 избори локални. Значи поминале, ги излажале луѓето, им кажувале се и се што и доаѓа ситуација, пак ти доаѓа, зошто да тоа што он веќе гледа друго во нас. Он ги гледа луѓето кои што 20 на години действуваат во невладиниот сектор. Невладин сектор во кој што приоритет си дават воспитувањето на помладите генерации. Невладин сектор во кој што секој може да делува за општеството без да има никаков интерес за себе. И сега мене лично нема да ми биде апсолутно никаква пречка едно десетини години во иднина да действувам исто во полето на политиката без при да не замине. Мојот економски и социјален живот сум го решил. Сега сме тука во состојба да промениме поопширно кај што се сите граѓани. Од тоа причина движењето БЕСА се појави имајќи во предвид дека граѓаните во оваа држава живеат на два аршина. Едните се кои се македонци, кои што се привилегирани граѓани, ги уживаат сите државни права, кои да се нивни лични, и другиот дел на граѓаните, на македонци, во кои што влегуваат албанци, влегуваат турци, босанци, влегуваат торбеши, прифатили или не, влегуваат роми, влегува голем дел на граѓаните кои што се дискриминирани во секое поле. Дискриминацијата до тој аспект што сите наши политички партии, доаса и албански политички партии, турски, па и другите не успеале да променат баш ништо во тоа поле. Токму е причината сакаме една промена во која што луѓето ќе се осеќаат свој на свој. Во платформата на БЕСА е јасно, ова држава треба да се реформира, да се редефинира. Ова држава стои на стаклени нозе, на несигурни нозе. Во редефинирањето е името како голема пречка за наш пробив кон Европска унија и НАТО, а која исто така е голема пречка за инвестиции од надвор. Ни една
поголема фирма не сака да инвестира во држава која не е стабилна. Држава која не е во НАТО не може да ги цениме дека се стабилни држави. Затоа компромисот со името ние се залагаме по секоја цена референдумски да се реши. Името на државата да си го осеќам за свој, јас кој албанец и другиот кој турчин или кој босанец или кој ром да си го осеќа како свој. Не може националност и државност да ни бидат исто. Од јас не се осеќам македонец, ни државноста не се осеќам македонски. Тој проблем што го имат со грците, се обеса ќе го имат тек во почеток. Значи ние сакаме државата да се редефинира во стабилни нозе во кои што сите граѓани ќе си бидат равноправни. Тоа равноправни треба да биде подвлечено за секој граѓанин кој живее од исток до запад, од север до југ. Значи на вистина да живееме равноправни, да не се осеќа подгорчанецот дека е во некој начин оштетен за разлика од струмичанецот или прилепчанецот или скопјанецот, било кој. Значи во тој аспект многу е тешко да се постигне ова. Ние имаме волја, ние имаме политички концепт, ние имаме платформа, меѓутоа не сме доволно во ситуација ние да си ги решаваме без ваша поддршка. Ние сме јаки само кога сме заеднички сите. Ние сме јаки кога секое село во кој што живеат граѓаните кои не се македонци, кои сакаат да бидат припоени кон БЕСА, во кој што би можело да промени да се ги истакнеме целосно. Освен редефинирањето на името, во ред не ги спречува луѓето, сите се слободни да ги гледаат луѓето. Ние ќе се разбереме тука кај што колку што сме. Освен редефинирањето на името, ние сакаме да се редефинира и сите системски закони во државата. За во ова држава да може да се осеќа секоја поделба на буџетот равноправно да биде во сите општини. Не може Скопје, јас си живеам в Скопје. Вие ќе ми кажете некоја забелешка за Подгорци, а ја ќе ви кажувам забелешка за центарот на државата, Скопје. Имате проектот Скопје 2014 во кој што живеат претежно македонци, во која се вложуваат преку милиарда евра, и од друга страна имате на сиромашна, не оние велат плоштад Скендербек, жалосно тоа не е плоштад, тоа е балкон, значи еден балкон Скендербек, кој што кошта и ништо помалку 150 пати поевтино од тој другиот проект. Значи тука ли е равноправност? Имате во Источна Македонија во која што оваа власт вработува преку 35.000 луѓе за овие 8 години. Од друга страна сите проекти кои што се за Западна Македонија, вработувањето е нула. Отварат економски слободни зони во која што нема никаква вработеност. Имате администрација која од 2002 наому требаше да биде застапена од немакедонците правилно и сега од 80.000 2008 од 80.000 колку 2002 колку што била администрацијата, сега преку 160.000. Албанци тие се осеќаат во ситење дека биле вработени околу 20.000. И не други немакедонци ќе кажеме околу 5-6.000, ма пак 80-70.000 македонци успеале да вработат. Значи, во секој проект успеат да не дискриминират онако што тие размислуваат. Ние бараме промена. Ние бараме промена, тој што е од Подгорци, да може да се одлучува сам за подгорчани. Тој што е од Лабуништа, да се одлучува сам за Лабуништа. Тој што е од град Струга, да одлучува сам за Струга. Значи, во тој начин ние ќе може да му помогнеме, согласно програмските и статутарните определби, да ги советуваме за позитивни работи, доколку има потреба Подгорци да се консултира со нас. Во спротивно, Подгорци знае што ги воли и што им е најпотребно. Во нашата платформа многу јасно. Значи, определеноста граѓаните да бидат во прв ред, значи тоа е непроменлива. Определеноста во ова држава ние да се функционираме, сите равноправни, е непроменлива. Определеноста образованието да биде иста во секој кутак на државата е непроменлива. Не може во некој основно училиште да имат базен за нивните деца, која истовремено во друго училиште кровот да им паѓа. Значи не може да зборуваме за иста држава. Секој што мисли дека во оваа држава сме добри, тогаш навистина не му е местото во БЕСА. БЕСА е таа опција која сака овие промени да ги направи темелни. Темелни, значи темелно многу јасно знаеме уште од базата. Не да доаѓаме во ситуација утре ние да дискутираме колку министерски места ќе имаме,
дали ќе има од Лабуништа некој заменик министер или нема да има, не. Ние ќе зборуваме за промените кои ќе ги прави ова власт уште пред да влеземе во власт. Ќе имаме програма во која што ние нема да влегуваме во никоја соработка доколку тоа не се освои. Ако тоа успее да биде освоено, тогаш ќе одлучиме колку министерски места ќе имаме, колку директори, заменик министри, сите овие опции ќе си ги понудиме во тој оптек. Ние како граѓани сме толку оштетени што навистина е чудно уште како успеаме да си обстануваме вака. Салам алейкум. Како се добро. Ја гледам дека нешто сиромашно е средбата. Така, браво. Се осети, Се осетите. Касим, салам алейкум. Hoş geldiniz. Во една држава во која што луѓето не се сигурни, извинете, ама таа држава не може да се осеќам за своја. Во една држава во која што ако треба македонците меѓу себе максимумот што ќе го прават ќе се испотепат, а кај другите не македонци ќе убиваат луѓе, не е моја држава. Во една држава во која што сумливо убиени 5 деца ќе бидат за таква политичко дело, ќе бидат казнети доживотно една група луѓе само што не се македонци, извинете, ама не е моја држава. Значи, тоа е како случајот Монструм. Значи, не може се осеќам држава своја ако ја не си давам човечност во политиката. Тоа е разликата што сака Бесел да си направи. Да покуша Ахмед Беј или Мирсат или било кој во еден момент да влегува во кожата на тој што е бесправно осуден до животно. А ти седиш во власт како министер или заменик премиер. Покушај за еден момент да влегуваш во негова кожа и кажи дека се едно ти е. Тогаш не ти е месото во Бесел. Тие се нечии татковци, нечии деца, нечии мажи, значи сопрузи. Тие се криви секако, ама не се криви. Значи, сосема логички, се никој тој што е крив до сега не го одбрани. Ние зборуваме за случај во кој што нема апсолутно никаква поврзаност со кривите. И има поврзаност со тоа што излегуваат веќе толку варијанти од сето што се случува во кај нас, дали биле кај него неколку часа пред настано, дали не биле, тоа се податоци кои што треба да се ги открие специјалното обвинител за луѓето да бидат на слобода. Макар да се македонци, се колна во Господ, и македонци да се бесправно затворени, јас ке си го кревам гласот код човек. Јас сум воспитан верски, човечки, граѓански, национално и фамилиарно, правдината да си осеќам правдина. Јас секојаш ке си го кренам гласот, зборувам кој зет, а и Беса исто ќе го направи, и бесправно притворени македонци ке си го кренаме гласот. Не е во ред тоа. Таквите луѓе кои ќе покушаваат човечноста да го вметнат во политиката, таквите луѓе ќе направат промени. Затоа што стравот од луѓето е секојаш краткотраен. Тој што го спомнате вие Преска, тој велик човек што ви бил од Дуи, значи он можел да има страв од вас, дека не станал дел од или заменик премиер. Со позицијата што си он ја добива и стравот му исчезнува и затоа он може да направи било кој пазари на штета на својот народ, па и другите граѓани. Кај на стравот е стран од граѓаните, единствено што мене ми е страв е од Господ. Оти сите ќе си го доживееме смртта, прашањето кај ќе се заминеме после тоа. Јас тој ми е дел, така сум воспитан и со тоа воспитување ќе покушаваме целата програма да си оживуваме секаде во секоја населба. Имаме економска програма која што ја изработиле специјални економисти, во која што ја доменав бюџет има свој удел, значи кој академик и познаник по економските струки, и таа програма ќе си ја успееме да ја реализираме секаде кај што ние имаме потреба. Имаме политичка програма за промена на сите политички структури, имаме економска програма, имаме образовна програма, како сите деца да бидат равноправни, имаме и социјална програма. Не знам како е кај вас, изгледа дека кај вас во овој дел е помал број на иселувањето, меѓутоа да гледаш Дебар, Кичево, на жалост до Гостивар, иселувањето е максимално. Училиштата се затварат. Мене ми беше чудно пред
2 месеци кога бевме во Кичево, училиште се затвори. Значи што тоа не било во Западна Македонија нормално. Да, значи исто да не збориме Кумановци, значи селувањето исто порано. Јас имаме само едно училиште, има околу 6-7 илјади жители, ја пошто работам Кичево и познам таа територија. Значи, ние бевме ги видовме таму како, значи, ова ситуација, видите, дуи покушаваат да играат на национална карта. Никој никого не забранува да се осеќа тој што е. Јас сум албанец. Ја и по потекло, јас сум внук на балиста, значи од Косово имам потекло. Иста сорта. Значи јас сум горд со тоа што сум. Јас сум човек, значи кој што никогаш со комунизмот не сум имал никаква поврзаност. Патриотизмот преку дедо ми се дознал како би и што бил. Меѓутоа и верата во Господ никогаш не ми била лабилна пред никого. Јас сум тој што сум. Значи ме знаат тие што ме знаат, го знаат Билал Касами кој е председател, ги знаат другите членови на председателството, се луѓе кои што досега ама не може никој со ниедна дамка да им покаже со прст. И сега ја не можам да кажам на албанците дека вам не ви е местото во БЕС. Зошто? Па ова било само за албанци. Нема логика. Ова е граѓанска опција во која што воглавно повеќето се албанци вистина. Ова што е опција бидејќи албанците треба да се носители на промените во државата. Во тоа не треба да се лути никој. Значи втор народ по големина, ако не веќе и промените ќе се направат се албанци. И преку албанците по големиот брат сите промени треба да бидат заедно. А не да доаѓаме во Подгорци, ќе доаѓаме или во Лабуништа, ајде овие од Лабуништа како ги те гледат в џамија, ќе ти дадат глас, јајде сега да го гледаш в џамија да очекуваш глас од мене. Даде Лабуништа ни глас за таков човек. Тоа е грешка. Тоа е грешка. Луѓето не би сакал никогаш да може да ме сликат мене в џамија. Мене би било незгодно, целиот живот сум таму. Значи што ќе ме сликат треба 5 пати дневно да ме бркаш. Значи камера џамија треба да се постави. И верското само да довршам, значи ќе имаме и можност да прашаме, ја прашав и што треба да знаеме точно, значи верскиот дел. Движењето од БЕС-а нема платформата верска програма. Ние имаме граѓанска и албанска и друго национална програма во која што свесни сме дека во државата немаме верски проблеми. Џамиите ни се слободни кога сакаме да действуваме, медресињата ни се слободни, ние имаме економски проблем. Ние имаме образовен проблем. Ние имаме социјален проблем. Ние имаме политички проблем во кој што луѓето се гледат различно. Само што ќе кажеш името Мирсат, нема да те праша што си по националност. Не му ќе го биде јасно. Сведно му е, не се риска. Значи да, не му ќе го биде јасно. Значи тие промени сакаме да ги чувствуваме во нас и после да имаме горди луѓе. Нема да ви биде срам утре да го постава Мирсат, да го постава Махмед, другиот. Поверете, вие правите си пазар за било која математика владина. Зошто? Зато он не е коруптиран. Значи, кај него корупцијата била страна. Уште кога действувал во ниво на Подгорци, не за него корупцијата ќе биде страна, уште утре кога ќе биде дел од власта. Меѓутоа нема да се остави на негова милост како он очекува да направи власта. Ќе има механизам кој што ќе го контролира него. Контролен механизам кој што во Западот си го користат. Ние не откриваме врела вода, тоа е веќе откриена. За да он може да си живее честен живот, меѓутоа да добија тие кои што го изгласале и го донесле таму. Тоа е целта. Не може да имаш министер за правда албанец, а сите албанци, затворите му се полни со негови албанци. Срамот е тоа, да викам сега. Ам ти имат кому да е министр. Значи џаве, доаѓа министер се залага за албанскиот јазик вчера, ништо подалеку, вчера законот за нотари поди само македонски и кирилично писмо. А министерот албанец го предложува. Значи, не е до коска. Не е до коска. До условувањето е. Значи, успеале луѓето со скандали да те условува, не може да се движиш. Оти малку Мирсад, ја ќе возјам пример, малку Мирсад да каже нешто, слушај Мирсад, овие ми тежат мене овие слики, требало мај, зирни ги еднаш. Само што ќе ги зирне он, и више Мирсад ќе премолчи што да му кажам, тоа ќе го направи. Они успеале вака да ги придобијат луѓето и вака ќе успеат понатаму. Напред да направиме 50 бијачки.